Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do this. Жмигава е не ми работи ќе особера некој видео нива некој назад. Нема тая еко така сврта. Абе, ќе се преврта со комбело да ти имам бензин нема мора. Ам јако ти велев да туриш ти не. Види десна нива некој. Види море. Не току врескај бе никој нема тај врти, а ти се врти. Сеќе ти ја мамето. Немам качници ќе особера кој е миле лево шо вози цеќе вид. Мрш! Брей, ненормален, ти не си бил саглам, бе. Ой, сега на двор турни да запалит ладава, брзо. Не имам сила да турнам, я слеп не сум јавен. Е, ба ти зајак, от бейма в нисеки около 4 пута 4. Ай, влег ви на нормален. О, парите од YouTube милиони, сеќо купане нови од Golf 2, ше излезе вчера, значи Golf 2 2020 ќе купам. Каков Golf бе, Юго ке земе или застава, тоа е руска машина, и да ја му помене по скали бе. На нормален еден ја за джаве не работе в 5 години бе, за ти Golf да ми купиш, Юго ке купам и край, по-ефтино е глупен. Ой, гащите ке ми паднат, бе, држи ме, држи ме, да ти имам парите, абе, да... Ей, о, ване, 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 абе, гащите ке ми... Ииии, да ти имам ми овиде.